Ти му кажа на татко ти. Не, сагвам си ти. Е, защо бе? Кено пери двайца, бе. Се бетираш, аз да му кажвам по костюм. Не ме личи, аз по костюм, аз да му съобщам такво нещо. Ти бе, колко време ти касни? 6 месеци. Пъс, ти му кажеш дека си трудна и край, дека ти го родиме, се сакаме и то е. Ами се сакаме. Ти ме сакаш мене? Те сакам. Откъде знаеш дека я те сака? Ами и от ти, ако ме нека ще метираш пред брак да водиме любов. Ти знаеш дека я съм конзервативен. Тати. Що сме седнали овде море? Да правиме. Що ги правите? Како ги уведува биометрически пасош и жив човек немат градов. Ам шо седите овде, бе? Люди, на ваши години, дечковци, покол дрма нашете тамо. Ай, стайте се малко, ойте тамо, дечко, и стай се и ти. Са вака се има без работа. Шо инвестиции, инвестиции, еден човек нема тоа да сите кини се ја странствоја. Фатија, дженем. А? Дженем фатија. Фатија ке патат не шо ке... Не, овде кидет. Ево едни, овие изгледа немат биометрицки пасоши. Стајте, стајте, ојти на Шанкоре. Добар ден, добар ден. Добар ден. Ојте, сејте, поведите. Се Охрид. А? Охрид. Ева ти го Охрид, Охрид, Охрид. Охрид, Охрид. Охрид, знаеш шо, шо беше вака? Се, он нема тоа, со пасоши, ве, ама имат све шо е. Шо ќе се напијате? Зашо се? Девојче ти, а? Батка, не сме запијани. Зашо сме? За друго дојдени. И по друга работа сме дојдени. Ајмо ли оди ти седи со децата тамо, се под само сакаш му обети да слушаш. Нека си седи две, знаш. Шо ке пијате? Сака мала, само сака постави. Не, не су за седење, ја работа овде. Абе, седни малку сега тука да те видиме, дојдеме. Шо ке седа, ке седа? Цела година седиме, еден човек нема градов празене за седење. Да сработиме нешто. Батка, ти... Као газда ми стоиш на овака, ти си газда ми? Јас имам Мичео шо, мео керка ми е таа. Ама јасу, шо е работа? Ние имаме еден муавец со тебе. Стоно? Гледаме вам, чекай се. Гледаме. Ти опитате шо ќе се напие? Не опитате, шо ќе се напијате? Не тебе ништо. Не, по работа се дојде ни ти ништо. Шо е работа? Гледаме вамо се, гледаме вамо и слушај шо ќе ти каже баткава. А, тој же се. Дуќе на тој ли? Мој. Мој на Мичео, таа керка ми е шо е. Колко квадрати има? Па, 420 квадрата со се дворон 600 фаштат. Таман. А за... Идеалка за... За шо е работа? Бизнис. Ам да имаше работа, ние ке работавме, бе. Немат работа, бе, Лјуѓе. Са ви од Скопје кидате, а овде кај нас ке работате? Шо бизнис, да? Слушај ме се, вамо шо ке ти каже батка... Кажу. Голема инвестиција. А ние се скапав, не кажемо, со инвестиција оде. Абе, немат луѓе шо ке инвестирате, шо бизнис е тоа? Коцкарница шо отвараме. Коцкарница? Сакаме да го земеме под кирија ова за коцкарница. Ти да знаеш мене каква судбина ме знаете. Каква бе? А сега со чупето. Ние со не одиме 3 месеци. Добро. Дај ми вели дека од мене е трудна 6 месеци. Свикам да не ме мести. Ама на крајо ми вика дека носи близнаци. Двата по 3 месеци таман. Е, се ти да си трудна од мене. Ке му кажеш на татко ти? Ти нормален ли си бе? Ке му утепава на мен тато. Знаеш шо ми права за контрол? Секој месец запишува кога ми иде и носам јас како доказ улушки. Епе... Ти се треба така да направиш, шо ке се буне са тука? Епа тоа требаше да си водам рачун и јас. Абе, вие саглам се од тебе. Абе, каква коцкарница луѓе немат, бе, кој се коцкат овде странци? Једини странци шо се вие, кој ке се коцкат? Абе, шо ти интересира тебе, дали има луѓе, нема луѓе, тоа е наш проблем. Сакаме да го земеме ресторанов под кирија, тоа сака да каже човеков. Море, ти или давај го тученот под кирија, или влевај во бизнесот со нас. Ви немате визија, бе, ви немате будуќност, бе, ви... Немате осет за напредок, ја не знам шо народ сте ви. Шо се врегаш ме ти дојдове се од мене за визија да ми кажеш ти за будучност? Кажи му. Ми може немаме визија, имат историја градов море. Шо се дошле овде? Се за визија ке ми збориш дај. Слушај бе. Шо се врегате овде? Ајде... Абе, слушај го, батка. Будучността на светот е у коцкарница. Коцки, море, коцки ќе правиме. А, коцки!
А само коцки ке правите или тесни и широки ке онайте? Дечко, не се заебавај. Ако сакаш да влеваш у бизнис, влевај. Или давај го по чирија, или да правиме заедничка фирма, дај некој простор да го одговара. А шо е работа? Шо витек, на какви коцки се тоа? Знаеш коцки? Море, градачалник од наш коце. Кој? Коце, скопскиот градачалник шо е. Кој коце тато? Абе на Скопје градоначалник. Кој го викаш коце? Металецо? Не бре, коце како кај на шо јаце овај. Кој го викаш градоначалник овај? Коце бре, Трајаровски градоначалник. Шо има тој врски со Скопје? Он беше у Париз. И видело ти цел Париз е коцки нареден. Па ти знаеш и тоа, тоа се кој ќе нареде коце у Скопје, коцки цел плаштот кој ќе нареде. Па кој ќе почнат да редат кај во Сухрид, у Битола, у Прилеп, у Струмица. Овие, као ги викаш, као шо тргнеле цела Македонија, ке ја скоцките. Шо ви требаше да опуштате коцата Париз дојд? Шо му, шо ви те... Ај шо ви треба? Ама шо ви те, така работа? Не е твоја работа, шо се межаш? Јас, кому ја читав програма на уште толку го рече, тој ли велеш она дека Сатон ќе го надел, Сатон ќе го курдисал музеон шо е, Сатон ќе го курдисал да, па, пее. Да пеет музик. Море. Па вие му се смеете, го истаде, знаеш ли ми е? Остај се. Ама не тој го видел овој градоначалников на Рим сега, вие не ја прифативте идејата, тој Колосеум он ќе го рушил, ќе го правил нов, скрос нов, да било у функција да го клавал. Тој многу добри идеи имал. Барби, иди и кажи му на паскота, јави му се тоа коцките шо истават да не и фрле да и чует. Оти кој шо тргнал работа, гледам јас и нашиве мерверо, ќе го истаеме, ќе ги враштаме коцкиве овде, аве. Добро да ве прашам јас нешто, да ве опитам сега. Друг пат. Кој ќе појд коце негде странство. Или не го пуштајте дој далеку, или осмислете му е тоа посета најаве. Не шо личи тоа да се ашкат по площади? Нека појди Зоолошка градина, биоскоп, кино да ојд. Париз бил, нека појд Дизнилен тамо, нека се сликат со Мики Маус, со Шиљо. Да запамтит нешто? А без кјути тој, Ајфелова кула шо не ја видел тоа, кој знае шо ке беше? Ја видел, нема проблем. Ја видел? Ја видел. А не, рекол за тоа сијаме ни Ајфелов крс горе, нема првење Ајфелова кула. Знаеш шо ми е страв, сега кој ќе појд, ако појд Франкфурт, кој ќе ја види тоа река на Мајна како течит, ќе речит наш Вардар вака не течит, па ќе курдисат, ќе треби текон на Вардар да оменви ме наваму да ојд. Контра да течи, тој шо ке биде, не знам. Убој е Вардар, нека го пушчет, Кунохрид нека идите. Ам како ке искачет стража, шо зборвиш и ти глупости, ава? До стража со пумпи, седне удолу, ке се пушчи сам. Тамани со водостојов ке среде. Види го, ве да. Много бистро, ве да. Много, много, много. Она сакаше машински ерка моја. Сакаше на машински да се запишет и аз повде ресторанов ја кладов, ава. Знаеш ли ти то после, ко ќе се онади то и то... Во езерано ќе се вливет и не само Охридска пастрамка, кој ќе доаѓаат туристи, ове тоа може да заживит. И покрај Охридска пастрамка ќе даваме и Вардарски сом. Па кој ќе му тргнит на тоа сомон, кој ќе ги раскецат тие јагулине, низ Дримон, тоа јадрано све братство единство, па ќе се оладите, ава. Па јас зошто викам, дај го Дучино. Даш какви идеја, бе, има, бе, се прави, све се прави, само ако се сакаја. Прави, тоа сте, тоа се утописки моја, бе, кој ваа држава само на коцка мисле, сваќаш ли ти? Кажете му на овега да не се коцке тамо со такви работи, немој са шо му текна стварно коцка да става, бе, зашто? Не е само коцката, бе, сега. Оваа гарнитура има визија, бе, батка. Ти знаеш ли зашо ги ваат коцките? Знаеш колкава фонтана ќе стават? Со колкав постамент, па на постаментот споменик на Александр 20 и кусур метра, бе, со коњ одгоре. Па тоа војници од страна, бе, лепота. 20 кусур метра. Па вие скопјаните на конјот неке мојте да му се фатите, не па на Александаре. Ајде ој тамо, ајде ој тоа даде вие бизнес ке ми правите, ајде и стајте се, ни туристи, ни шо, идите, кршете.